Од вчера започнаа богородичните пости, кои по својата временска должина се најкратки. Богородичните пости секоја година започнуваат на 14 август и траат до 28 август, кога се празнува Успение на Пресвета Богородица. Тоа е најкраткиот од четирите годишни пости и трае 15 дена, па поради тоа голем број граѓани се одлучуваат да постат. Вчера се празнуваа светите седум маченици макавејски. Во животот на нашиот народ макавејските денови имаат важно место. Според нив се прогнозирало времето и се планирале поважните работи. Богородичниот пост е востановен во чест на Преображението Господово и Успението на Пресвета Богородица и се пости на следниот начин. Во понеделник, вторник, среда, четврток и петок се пости без зејтин. Во сабота и недела се пости со зејтин, а на празникот Преображение се јаде и риба. До празникот Преображение, пред да започне постот и за време на постните денови, не се јаде грозје и смокви. Од празникот Преображение, кога и се благословува овошјето, веќе е дозволено да се јаде и грозје и смокви. Ова е што се однесува на телесниот пост, но никако не смееме да го заборавиме и духовниот пост, да се молиме посебно на Пресвета Богородица за време на овој пост, читајќи го нејзиниот канон, да вршиме добри дела и задолжително да се исповедаме, за да можеме што поочистени да ги примиме светите Христови тајни.